Десети си возачи и контролори на автобуси на јавното сообраќајно предпријатие Скопје преку овој список сакаа да покажат колку се гневни поради третманот на предпријатието кон нив. Се жалат на ниските плати бидејќи ценат дека работат повеќе од колку што се платени. Велат дека раководството на јавното предпријатие е неправедно кон нив, бидејќи пред два месеци им ги намалило платите и не спровело систематизација како што им било ветено. Велат дека се упорни нивниот глас да стигне до раководството. Според вработените на јавното предпријатие, во просек еден вработен во оваа институција заработува 14.000 денари месечно. Но за ова прашање никој од вработените не сакаше да зборува пред камера. Нивното образложение беше дека стравуваа дека ќе бидат казнети. Три часа, колку што траеше искажувањето на левотот, работниците не добија никаква информација. Ове пари ни треба, не ни треба да објаснуваја на нас, видел било. Пари ни треба да нас. Викаме дека им треба пари. Од управата на ЈСП не сакаа да говорат пред камера за ревотот на нивните вработени. Вработените велат дека протестите ќе продолжат се до исполнување на нивните барања.